pokaže ovo slobeno naklonetnost podrugu svešteničko do zvanja. Negoli na istakveni igri bile da pravi mali oltari i da se zamisluva neka veke je sveštine. To je nabožno zastanovalo pred mali oltar i je čitao sveta partituri, dao blagoslov i veo pesni na Boga, na presveta Bogorodica i na svece. Со големо задоволство Маниот Јосиф сакал да проповеда, да ги причестува своите верници, да ги извршува набожно сите работи како примерен свештен. Се разбира, ситовие нешто биле невини и вдахновени од љубов од Бога и од неговата голема желба да му служи. Еврозија, иако имала само 4 години, многу сакала да го гледа својот брат, кога ја играл у богата на свештеник толку набожно. Нејзиното е големо задоволство било да служи околу олтарот, да го украсува, да го одржува и да чисти. Понекогаш таа ги поканувала своите мали другарки да присуствуваат на таквите детски игри. Сите со голем интерес го следеле Јосифа и малата соба си ја замислувале дека е Божји дом и набожно стоење. Еврозија и Јосиф биле слични по карактер, затоа биле приврзани еден кон друг и биле нераздавни. Летото господало 1867. Јосиф бил веќе 10 годишен ученик во четврто одделение во основно училиште, а Еврозија 8 годишна ученичка во второ одделение. Било недела и целото семејство се шетало на залеите на стариот площад Пјаца Дарми. Јосиф и Еврозија се оддалечиле неколку чекори и со голем интерес наблюдувале еден стар дворец и нешто се зборувале со главното воздигнување. Кога ќе пораснеме, му велела Еврозија на својот брат Јосиф, и ние ќе имаме таква куќа на два ката. Куќата ќе поделиме на два дела. Едната страна ќе биде твоја, а левата моја. На другиот кат ќе има две училишта, едното за машки деца, а другото за девојчиња. Горе ќе живееме ние двајцата, секој во својот дел. Јосиф кимнал со главата и го одобрил тоа. Во исто време, таткото кој со интерес го следал нивниот разговор, се вмешал и рекол: Еврозија, што планирате да бидете кога ќе пораснете големи? Тате, јас ќе станам чесна сестра, одговорила Еврозија, а Јосиф свештеник. Да, да, тате, потврдил Јосиф. Тоа е нашата најголема желба. Таткото и мајката се погледнале и се пошалувале, без да посветат посебно внимание на мечтењата на своите мали деца. Тие мислеле дека ова било само преодно вдахнување, што може да исчезне кога децата ќе пораснат и кога ќе дојде време да се избере професија во животот. Почитувани гости, дами и господа, овие убави звуци на музичката уметност, како и прекрасното читање од делото поради кое се собравме оваа пригода, не го ведуваат во една прекрасна вечер, промоција на книгата, благородното дело на отец Јосиф Лоарти и на сестра Еврозија Лоарти од доктор Христо Драк. Ова е дело на кое авторот работел и се посветил со голема љубов одреден период од свој живот, а во кое го прикажал животниот пат на брат и сестра, нивниот живот на светост, основачите на редот сестри Харистинки, за кое повеќе ќе слушнеме да подоцна од излагањето на нашите вечерашни промоции. На ова наше дружење, каде има голем број на верници и почитувачи на пишаниот збор, почитувачи на духовното дело кое е подарок за сите нас,
Би сакала да ве поздравам и заблагодарам за вашето присуство, но да не говориме повеќе ние. Наместо нас, оваа вечер, нека говори и убави Пиша Збор. А сега би сакала да ја поканам поглаварката на провинцијата Божјо провидение, заедница на сестрите Евхаристијки во Македонија, провинцијалка сестра Стефанија Георгиева, да ни се обрати. Thank you.
јас решив да ви испратам на исто, но не на далечни. Вие ќе во Солу, главниот град на Македонија. Нашата тамошна мисија има потреба од вредни свештеници како вас. Јас сум убеден дека и во Македонија ќе можете да направите нешто за Христовото царство. Отец Јосиф, видливо разочаран, малку молчан, но потоа, спомнувајќи си за монашкиот закон, според кој пред устата началникот говори Бог, реко. Што ми е ова? Волјата Господова ќе исполнам со радост и задоволство. На 19. октомври истата 1882 година тргнал за Солун од Марсејското пристаништо. На 27. октомври бил во Цариград, а оттам на 30. октомври 1882 отец Јосиф пристигнал во Солунското пристаништо. Багажот бил многу лесен и тој многу лесно го носил. Во куферот имало само три книги: Молитвеникот, Следи го Христа и Божествената комедија од Данте Алигиери. Во скромното село Стојаково, меѓу Дебелија и Дојро, младиот проповедник се исполнува со предаденост кон Божјото царство и сака да привлече кон себе многу свештеници, но веќе мисли и за својата многу сакана сестра Евросија, која зборува за саканата дејност на милосрдните сестри. Може би тој уште нема јасна представа за едината на заедницата на сестрите евхаристинки, кои ќе ја основаат двајцата по 7 години, но сигурно копнеа да ја види крај себе, како раководи некој детско училиште и како ги посетува Бог. Видовме дека отец Јосиф бил подготвен да ги направи сите жртви за спасението на своите мили македонци. Тој бил подготвен дури да го промени својот обред, жртва која може би била и најголема за него. Тој ги направил потребните постапки пред своите началници во Рим и за промената на обредот и околу Божи 1883 веќе ја добил потребната дозвола за да го прими источниот обред, кога ќе биде најдобро време за тоа. Отец Јосиф сака добро да се подготви, за да ја служи првата литургија на црковно-словенски обред на Великден 1884. Евросија и брато седеле еден наспрати друг и разговорот започнал. Таа искористила можност да го праша за она што ја го предложил уште во 1884 година. Мила сестра, одговори отец Јосиф, одлучив да те оставам сама да се определиш за своето звање. Затоа веќе не ти пишувам за ова прашање. Но што самата ми прозборе за ова, ќе ти кажам дека моја желба е да бидеш во Македонија, ако е таква Божјата воља. Се радувам со сето срце што ми поставуваш такво прашање и ќе се молам на Бога што поскоро да дојдеш и да ме најдеш во Солун. Овој разговор меѓу братот и сестрата имал големи последици. Евросија веќе била подготвена да замени за Македонија, но за голема сигурност решила уште еднаш од Бога да побара просветување, па потоа решително да тргна по патот пред одредот за неа. По заминувањето на отец Јосиф, Евросија уште посрдечно се молела на Бога за да го зацврсти нејзиниот повик. Нејзиниот духовен отец конечно се уверил во тоа дека Бог навистина ја повикува да го служи во Македонија. Евросија, ќерка од богато семејство, млада, надарена со убава надворешност, стројна, целосно здрава и лишена од секаков недостаток, ги презрела задоволствата на светот, го напуштила дома и семејството, саканата татковина, добрите другарки и сонародници, за да дојде во Солун и да го посвети својот живот на овие сакани девојчиња, да
да им биде учителка, покровителка и мајка. Се разбира, еволуција сето тоа го правила со љубов кон Бога и ближниот, а за спасение на овие девојки кои Бог и ги дал, за да ги сака како своји рожби и ништо повеќе, како деца на незимиот мил Исус. Еволуција нестрпливо чекала да настапи летниот распуст, за да исполни желбата и да ги посети селата до незимиот брат, развива толку плодна апостолска дејност. Веднаш по завршувањето на учебната година, таа со Господ заминала за Гергелија. По разгледувањето на градот, се упатила кон близкото село Сехово, а оттаму отишла во Стерапово, а потоа во Богданце. По обиколувањето Еврозија се вратила во селото Стерапово, каде постоивала подолго време, бидејќи сакала добро да го научи на македонскиот јазик, кој толку многу би потребен за мисијата, што Бог ја дал. Таа во ова село престојувала два месеца во семејството на местниот свештеник отец Петар, каде со задоволство било примена. Би сакала да го покана првиот промотор на книгата да каже свој освој, а тоа е професор доктор Виолета Мартиновска.